Суваме така. И при начинот на избор на кадри, на функционирање, на владење, на се согласувам апсолутно дека и сега. И ние, ако ја погледнеме државата, еве, да видиме што имало, да речеме, да не одиме далеку, 2017 година. И што е сега? Сериозен напредок имаме на државата. А зошто е напредокот на државата? Затоа што имам и подигната јавна свест. Јас не можам да се согласам. Нашите луѓе, едно заминување од Македонија, веднаш се менуваат во начинот на однесување во било која западноевропска држава. Таму знаеме да почитуваме правила, прописи, закони, апсолутно се. Овде која сме дома, ние малку потешко. Овде бараме секогаш начини како, ако можеме да го заобиколиме, ако можеме да побараме некој кој што ќе ни помогне да завршиме побрзо работа, ако можеме нешто, тоа мора да го смениме ние.